Најпрво во однос на најавата за предвремени парламентарни избори. Тоа што има таква најава за предвремени парламентарни избори, само 5 месеци после формирањето на владата, е доказ дека на владата навистина не ѝ оди. Нашата теренска анкета укажува дека 65% од граѓаните не се задоволни од работата на владата. Тоа значи дека двајца од тројца граѓани не се задоволни од економските политики, од падот на животниот стандард, од тоа што Албанија не претрка на европскиот пат. Ова на некој начин и кокетирање со ДУИ би рекол дека е порака пред се за ВЛЕН и за ЗНАМ, кои што очигледно дека имаат маргинализирана улога и практично преполовена поддршка. А што се однесува на СДСМ, ние сме спремни да одиме на било какви избори од денеска натаму и во секој следен циклус на избори ќе настапиме многу поорганизирано и многу поуспешно.